Поздрав, фамилио, јас сум Никикс. Добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, гледаме младите јутуберчина, или дали се млади, ќе видиме, ама помлади не се од мене. Легенда, сам си се фалам, ама нема врска, тоа е најслатко, сам да си се фалиш. Креветов не ми е наместен, така да ќе видите ова моено, вака го фаќаш, бам, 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 дам, дам и готово. Иначе имате слика на Инстаграм како сум заспал вечерта, тоест преку, како испаѓа? Како сум заспал вечерта ќе имате слика на Инстаграм, појдете фолоунете ме. Иначе гледам дека горе ѕвони алармо, буквално дека не сте сабскрајбнати, не сте станати Никикс Фем, така да не знам што чекате, буквално брзо сабскрајбни се да станеш Никикс Фем. Денеска ќе гледаме најмлади слики од нашите јутуберчина што ги имаат поставено. Прва слика, еден единствен Стефонатор, мислам, сепак, не знам дали е тој во Никикс Фем, ама доколку го гледаш видео, Стефонатор, буквално треба да станеш во најјаката фамилија и да бидеш Никикс Фем и да бидеш разбилдан вака, ви, кој има вакви мускули? Никој. Буквално сме ние најјаката фамилија во Охрид, а и пошироко. На прва слика, како што гледаме, со Дедо Мраз, хо-хо-хо. Со Дедо Мраз е прва слика од Стефонатор и буквално колку бил сладок порано, буквално не можеш да кажеш, видете, слатко детенце, она, буквално ајде да се сликам со Дедо Мраз, добар, добар, немој ме да кажеме нешто лошо. На втора слика, Аневски, како што му прави на братот, у, како си споти. Како што му прави на Аневски, овде интервју, некој од телевизииве, а буквално другарчево, да не кој да е, голем поздрав до другарчево што е, до Аневски, ама братот Аневски знаел уште од порано шо носел, видете, дуксов овај што го носи буквално е добар, според мене, онака црвено имаат, и буквално е црн, така да, а другарчево до него е во типот на шо кажвит, овај шо кажвит, кажете ми сега и објаснете ми што се дешава моментално во телевизијава. И буквално му прават некој интервју. Треба Аневски да направи story time, како, или шо кажувал на оваа телевизија, шо кажувал на, или што кажувал, каква поента има тоа цела слика. Знаеме дека имат поента со интервју, ама бар да се знае шо зборувал во јавност. Така, на трета слика го гледаме, ај погодете го овај. Погодете го овај јутубер. Не, IB Production на секој пат ми бил малце поразличен од сите други, затоа што има долга коса, машко е, долга коса и буквално го хейтет или го хејта ја порано, заради тоа што имал долга коса, а напротив е скроз, скроз поразличен од сите други машки јутубери што се на сценава буквално. Така да, го гледаме IB Production на оваа слика, колку е уште поинтересен, буквално онака малечко детенце, знаете, со долга косичка, се знаело уште од порано дека бил шмекер, а и порано песнине што ги имат правено на телевизија, буквално му се легендарни. Имам и слушано неколку, две, три, ама ми влегоа во ум уште тогаш кога ги слушав пред, шо знам, 3-4 месеци, кога му имав слушнато од зезање и ми влегоа во памет на прва, значи, така да, IB Production, ти си бил, брату, шмекер над шмекерите, буквално, гледај. Е, овај јутубер, од јутуберов кога го видов ми залета овде, Перо Зеро, еден единствен. Која легенда, чаго, видете го како се сликале. Пуштиле блич, пуштиле блиц буквално и го гледаме овде насмеан, од шеска до шеска буквално насмеан до уши, ама добро, што бил сладок, бил сладок, така да, ама другарчево до него не го сеќам, ко некој ѓаволски знак кој нешто прави, така да, имате Инстаграм да ме фолоуните, да ме видите мене некој ѓаволски знак кој, мислам, не, немојте да ме хейтните, плиз, ве молам, ве молам, добро, немојте, значи, немојте, ве молам. А избарви тоа сега 15 минути. Така да, бил шмекер уште од порано, а сега буквално го видов на поранешни слики колку бил слаб, ама добро, сега Никикс Фем не е исто, сваќаш. Па добро. Стојан, 100 кец и Стојан немат разлика. Го гледаме Стојан овде на оваа слика, како бил помлад, не можев да му најдам помала слика или как нешто, бил помал буквално, не можев да му најдам таква слика, но видете го какво кускулче бил порано, реално, да правиме муабет, сега не, никаков хејт, ама на фаца е скроз истиот останат реално, затоа што буквално е истиот. Не можеш да речеш дека не е истиот. Та луѓе, доколку сакате да гледаме и парт 2, го знаеме GP каков е, буквално како помал, но во втора епизода, доколку сакате да оставам, буквално пишете ми долу во коментари кој јутубер сакате да оставам во наредна епизода. Лајкнете, сабскрајбнете, станете Никикс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, ајде се гледаме во следното видео. Пис. О, лол, пис после 100 години реков.